ВМРО-ДПМНЕ денес на прес Димитар Апасиев и Левица ги нарекоа левичари од Алиекспрес поради купувањето на имот, присилно одземен од извршител. Венко Филипче пак изнесе дека следува битка со владата, зашто тие се лицемирни и ги убедуваат работниците дека со 400 евра е можно да се живее. Левица и Димитар Апасиев се левичари од Алиекспрес. Им се распрсна како мејур од сапуница тезата дека се левичари во истиот момент кога купија 409 метри квадратни деловен простор во центарот на Скопје од банка преку извршител. Левица и Апасиев сега се радуваат на имот кој присилно му е одземен на претходниот сопственик кој не можел да ги сервисира долговите, а до пред само неколку дена се бунтуваа против извршителите. Ништо повеќе што ќе каже Димитар Апасиев не држи вода. Сите можат да видат дека битката на Апасиев била за нови дуќани, џипови и луксузи. Изминатите 10 месеци само покажа дека ниту знае, ниту умее да се справи со проблемите. Дека се што кажаа, се излажаа, дека не испорачаа ниту едно ветување. Понеспособна влада држава немала никогаш до сега. Затоа имаме обврска пред граѓаните да покажеме дека сме спремни, дека сме мотивирани, дека знаеме, дека умееме и дека ќе се бориме за доброто на државата, дека ќе ја вратиме на европскиот пат, дека нема да дозволиме граѓаните да бидат манипулирани.